Од Истражувачка репортерска лабораторија, моето име е Давид Илиевски, а ова е 19-та епизода на подкастот Разговор во редакција. Јас сум Бојан Старовски, исто новинар во Ирала. Наши гости денеска или делот овој 19-ти подкаст се Мумин Исмаили и Ибин Емши. Двајца луѓе кои загубија свој блиски роднини во модуларната болница во Тетово, која се случи пред две години. Добро вечер за двајцата. Добро вечер. Добро вечер. Мумин, ајде ќе почнеме со тебе. Најавен е протест за утре, две години од трагедијата. Немаше ваков протест или ваков начин на експресија на незадоволство. Зошто е протестот дури две години од како се случи овој ужас и како што го насловивме ние во истражувањето убиство во Тетово? Фала од вас што да имавме гости, фала многу, за протестите што се одржава утре, ние го очекував правда да излегува, како да кажам, да излегува, не излегува. После новинарите од ИРЛ го појавите вистината како е, и ми се разбудивме на тој начин, мислам дека институциите во државата спијат сите. И вистината не излегува никогаш. И сега со ова емисија што го отворивте вие, ние ве надават патот да издржиме и протести и да се ангажираме повеќе во овој случај. Тоа е. Доколку ви е полесно, слободно може на албански да зборувате. Мене оно што ме интересира е како се чувствувате после две години од како гледате дека институциите не превземаа ништо за да го расветлат случајот на начинот на кој што треба да се расветли случајот. Истражувањето убиство во Тетово покажа низа пропусти во делот на обвинителството како ја спровело постапката. И од тука прашањето ми е, чувствувате ли дека сега после две години има начин како да се добие правда за случајот во Тетово? По ондешна там фиарен и бинета, фате мщипката се ашти. Мас дивјет вес, ши ја бан трагедија, си една инвети ние се ска дрецин кот штет, по најбин. Си шајфет, дуот пресаш ме вјетен кот штет, пред та марни дрецеј, ене нук идејет фундит, а до далај од дрецеј се катар мед вјета од дојжон, ене дерисот асни пара бургим нука. Njerëzit gjithdohet të akuzohen që janë kresuarit, janë të nqehet, do me thonë nuk marrin asë një përgjithsim për vete, edhe nga anë e gjikatës të Tetovës, kemë bërë një dështim për karjerën e vete që kemë patë të gjikatës ati, që akuzojnë 2 persona ose 3 persona gjithdohen, shemull, gjithdohet të akuzohen, amon, ka njerës më të mëdhej sa ato, nuk flitet të tau për asni ministër nuk flitet për tenderat kush i ka pat, strujën shembull kush e ka montau, ose nuk flitet për asni person. Inspektoriatin e komunës të Tetovës, kush e ka nënshkruaj për të hapat spital, nuk flitet askundi. Do me thonë rast, drejtorat janë të akuzau për krejt për diçka tjetër, po për spitalin si janë barau, me qëfar materiale shënë barau, as kush nuk merë as një përgjithësej. I shto e toa shto vje go barat e të institucijite në protestot sega në 8 septembre, posle dve godine? Po, fjallimi bëhat se për gjithë kërkom njësi protestat dhe bëhëm, që far kërkeset dhe kemë? Ne mendojmë tani i kretë familjarët për protestat bëhët një rishqitim i Londës, të rishikohat, për havë të kese një lonë treja shembul prej fillimi mjedis të fejtet Ministria Shëndetësies, të ndjarin kush e ka pat, inspektoriati, kush e ka bo pranim dorëzimin ati i spitalit, se nuk është
e reale kjo 14 veta digjen, edhe më kese asni përgjithsi, asni 0 dit burgim. Mumin, zadovolni ste kako se vodi vovinita sot ušte vikat nekoja faza na predistraga za modularnata bolnica. Eve, posle 2 godini obvinitelstvo za organiziran kriminal nema излезено со речи си никаков став, освен кога беше објавен документарецот и некој напади кон Ирала за тоа што го напиша. Што имате ли вие воопшто некакви очекувања и дали преку протестот сакате да ги разбудите институциите и да побарате правда за вашата мајка, за неговиот брат и татко? Па, не парачитен протестен пронесар джи да бонат протест фамилиар. Pa politik, pa këtë gjithë. Dihet që ne nuk inat knaqë pi gjigjit të tovës gjikacve, se nuk e pretëm këtë gjikim që dhje se një vete 6 muaj me kusht. Kështu që ne dhe bëm protestën një familjarë të viktimave, dhe bëm protestën paqësore në të tovë, dhe përfshihet prej të spitali modular, prej atë dhe vazhdohet, dhe dalim në qendër rruga Blagoja Toska, dhe dëshkuje para gjikacës, dhe protestojmë në mënirë paqësore se si mi i knasht me këtë regjim që ka e ka shteti johën. I mislish protestat ke vrodi nekakov plot ka institucijita, ka državata? Mendoj se protestat di zgjoje parti aktos edhe shtetin. Mendoj se dhe që se gjupin si thena ne, po shpresojmë se protestat nuk të kënë të ndalura për ditën e premte jese të fillojnë tanën, të martën, të mërkurën. Dhe me thonë të jesen protest afatgjat, jo protest e shkurt. Da, zato što në kraju të djenot istrajnost e načinut në kështë možda se donesat promeni vë državate. Potrebno je da možeme da vršime dovoljno pritisok vrs institucijite za da može da se napravat nekakvi promeni. Tako da ve ohrabruvame da produžite i da insistirate da barate pravdata, zato što ono što ko vidovme da ka se slučilo ovo modularnata bolnica je буквално страшно. Може ли малце... само мало, да. Уште ми тек на сега уште нешто за Мумин и за Ибин. 2 години немаше протести, така. Некако 2 години како да се очекуваше некакво конкретно решение на случајот, да се дојде до виновниците за пожарот. Меѓу другото, имавте ли притисоци за овие 2 години од политички, бизнис структури, па не знам, за да не протестирате, за да не зборувате толку јавно. Имавте ли притисоци закани по вашите семејства, а воедно мораме да потенцираме дека вие изгубивте многу блиски луѓе во болницата? Па, оне нук кум пат да ни крстим, и бини мунт фласе веќе се ка пат ни раст, оне нук кум пат да ни крстим сериоз га на институционово се икс персонаве, и бини е ка пат ни раст, мунт ја пјален и бинит. Оне персоналисти direkt no drejt për drejt nuk kum pat si që kum thane në policij, po ma kishim vëndu në fillim atere një letër të gjomi ki kujdes shkraushin edhe në rjetet sociale vet i kum pa ditë tre komente shtej nuk e dim far që qëlimi e kem pat të thonë se ki kujdes qka fletë se Macedonit hanë nata, do me thonë unë atë e kum marë ma tragedin tjeme, dhe me thonë, pahan njerës e në shpert praj shta gji folka në kësha. Unë atë se e ku marë e në serios, e në jo serios. Marë po, unë e ku kërkavën e mbrojtje për policijës në aspekt gji, nëse më ndodhen mu diqka në Macedoni, është krejt punë e mundalme, se unë e këti kësaj shteti si kom asë një burq, konflikte nuk kom patë deri sot me asë kontë, edhe unë e thjesht e kërkoj drejtën teme gjina takon kajtëve si qitetar ta di rastin e babës tem e në vlejt tem si kem përfundal ka kon tragedi apo ka qenë vrasje se unë preja në fillim e kum pa qëfar materiale shka spitali si gjiki shtate në spital qëfar mungoshin kaj qëmbull e në kum kon mbrenda vetë në spital gjin nuk është e lejaushmet t'hi isha mbrenda, ma erë po në Macedoni u bënd të gjithë nëllë. Do me thonë, une e kumë logarit si i Bangladesh, Macedonien.
Само кратко околу писмото кое што беше оставено на вашиот автомобил, се сумневате кој би можел да го остави тој писмо, кој би ви пратил таа порака? Нук монди дишојте аскошце, нук ком иде паркат жо, ветам, че и уне нук ндална, ене ме пат директно пи да кој кар снеме, сепсе тјешт уне кар кој пионос е прокурорис, ене пионос штетит, кар кој дрецеј. Нук јам ту гаркао, асконт нук јам ту е пенгао, тишкуин швајо се, нчеверејо се дишка, тјешт еду низ бардје трастит. Do me thonë, ku shoh fajtuar, ato duhet të shkojnë të vendi ku e kanë. Spomnavte jedna rabota, deka se sekjavate na bolnicata i na to kako izgledala bolnicata, mene to mi osti za malku pečatok i bi sakal da ve prašam povekem, može li, pretpostavam i deka vi je teško, međutom ono koliko što možete da ni dadete, kakvi bi uslovite vo bolnicata, kako izgledaše bolnicata, smetate li deka biše napravena dobro? Čisto vašata perspektiva, deka vašite rodnini i bliski лежа во таа болница како ковид пациенти? Па, он ком че менона не сте тет дит на спитали. Спитали ка пат куштет мерини, си ме таун. Ска пат куште спитали, ска пат ПП апарат порт фикене сјарит. Ска пат хидро, ну ка пат сигурес те дера джит на андалуе са оште спитали мбилур и ќендре с епидемијс. Dera emergjensës ishtë embillur, ma në fund kur u mori flaka krejt, atjare e shkel, me shkel ma e hapon. Do me thonë, barnat i kon fakturat, këtë barnat gjudesht i blejmë i kina blej vetë, nuk ankohana për shembul të thona, nuk da ankohana për barnat, nuk da ankohana për gjoja gjiskapat. Amon hidro, sistemi i alarmit, kundër zjarit, qëmbull nëse ka marë, si thonë, kabloja i ka pat fejet, ku është siguresa që duhet këtësi sklopkës, e di si i thonë sklopkës, ka shumë gjoja që kish munges në të spital. Edhe mund të përmendi, natën e tretë që kumë konë në spital mbrenda, erdhë urdhër në mbilën mbrenda. Këtë e kumë thonë në për intervista tjera, në mbilën mbrenda nuk e di i shkaku pse. E ne kina ndaj gjithë, e ne ne gjithishim cmur pre Covidit, kina ndaj gjithë mbrenda mbilur me pacientët. Mu s'ka kanë që e na gjitha kanë në Klan Macedonia ata një vizit? Mundet. S'ka kanë një vizit me drejtuarin e spitalit Florin Besimin, me Ilir Hasanin za vendës drejtuar. Klan Macedonia ka bo një incizim për pacient mbrenda, bilem neve në bran robat, bardha, me maska, me... Në pronë mrena dhe mendoj që të natë përmendën i bini, ka konë nata që ka konë Klan Macedonia Kastimat. Bilem, ajo më duket është fshina për YouTube, në për nuk e existon. Ajo ka qenë 3 ditë para se me u kapë zjarë. Što mislite, koja je pričinata za nesrekjata vë tjetovo? Ne koja je pričinata za požarot, tuku da li možeme da kažeme deka korupcijata i neka znivost ova ova država gi... Ubi 14 žrtve vë pëzhërët. Po i bini djabë që alën këtë rast për djegën e spitalit. Po, e pam se korupcioni aq i largë është vret njerës. Do me thonë, në të spital gjikina pat në atë është nuk haroat ajo. E ne është shumë e rëndë tishë si dëshmitari parë, se... Atë natë kina kohën shemull 4 veta mbrenda, e në mos thirësh si dëshmitar nga ona prokurorisë, kjo është katastrofë. E në atë me gjithatë, kumë humë për në babën, e në vlajnë ataj. Nuk të më thërin shemull si dëshmitar. Majrë po në këtë rast, prokuroreja adisht të dëgjoje në fjallën time. Jo, cëllën du në ata të thirin dëshmitar edhe trugës, që ka patë rast e ke thirë dëshmitar trugës. A i spitali ishtë imbarohëm, mendimi jem vetëm për kafsh, për asë gjohë tjetër. Sepse, ne, unë jetoj jashtë vendit, e në kontajnera shemull të montohëm, kina pa, e një dim si imbarohëm. Ta e spital nuk bëshin e në banjët, këtë ujti dilte pri banjës jashtë. Atë shumë njerës mund të vërtetojnë se kina e në dëshmejt, du me thonë,
Даш си персонан, даш ме фото, ка джоя джи дукон, джи кен јет. Мер по, а джо един шома мере да инстанционет, по хешти, много да и псе хешти. Се дрейта да воно јамо да дале. Мо сот, бас не вите да дале. Вето мо, много да и псе хупин кохан, час джат. Јас мислам дека отприлика ги исцрпивме прашањата кои нас не интересира. Мумин, Ибин, ви даваме можност, бидејќи протестот е утре, да упатите по една куса порака зошто луѓето и вашите сограѓани во Тетово треба да бидат дел од протестот и зошто треба гласно да се зборува за оваа трагедија, за конечно да се лоцира кој е виновен и зошто ги изгубивте вашите најблиски. Па, фандерит, unë në përmjet mjedive të uj u bëj apel gjithë të tovarve që një vetin të tovar, dalin nesër nga përkrahin protesta në familjarë që ka i bëjmë, protesta djese me moton drejtësi për gjithmonë të kese, këtë institucionet, mos përsëriten më djegmet zhjendjek në të tovarë. Në na e më udoq, mos digje dhe një në dikuj qeter, kështu gji apeloj të gjithë qytetartë e të tovarës pa marë parasisht etiketetin e atine, çfarë nacie janë, këtë i lutnat në dalin në përkrahin në esën protest, esën një protest më masive dhe më paqësore. Të matë me njëherë për gjithmonë të tofë, se si protestohet. Ma shumë duhet të jenë dhe dishëm, populata janë mirë se ardhur prej Shkupi, Gostivari, pikat jenë, vetëm mos kese infiltrime politike, më mare protesta kaje politike, se ne nuk ina këta për politikë, nuk bona marionet i askujt. Do me thonë, duhet për paq, për drejtësi, të mbillim me këto në aspekt kese drejtësi. Personat dalën para drejtësis, gjë rastet tila mos ndodhin, se ndoshta sot neve në ka ndodhë, a më nesër dhe vëndodhin e juve, nëse vazhdo një kësho. Juve e nevajnë të rovatë, zë dhe nisi sluquat vë kvizlëqe. Da nisi povtori, da. Ворет, ви благодариме за отвоеното време и за можноста да слушнеме од вас директно ваши мислења, ставови за тоа што се случило и што очекувате во иднина се случи. Да ви благодариме. Фалим да ви дарите за кој не разбираат албански, ќе има превод на подкастот, а сега продолжуваме во вториот дел во кој ќе разговараме со колишките Сашка Цветковска и Маја Ивановска. За жал, другите гости кои што ги поканивме не прифатија да дојдат. Да, ќе им кажуваме на гледачите кога све поканивме, кој све не одби да зборува за оваа тема, ама тоа во вториот дел. Мене една работа која што ми стои цело време на паметот, која ќе, мислам се, знаеш, работевме на истражување во 7-8 месеци, ги начинот на кој што ги истражувавме работите, да? Снимаме. Па никој не кажа. Е, ако те продолжуваме вака. Начинот на кој што ги примивме работите за ова истражување беше прилично тежок од причина што содржината на оваа тема е поразлична од било што сме работеле до сега. И сега кога ги слушаме жртвите, односно фамилиите на жртвите, и онака едноставно не гледам човек како може да остане рамнодушен на ваква приказна. Као новинари секогаш треба да се дистанцираме од субјектите. Знаеш, да ја гледаме перспективата да биде објективно, за да може ги застапиме равноправно двете страни на приказната. Ова истражување беше стварно искрено, онака поразлично, затоа што за прв пат гледаме директна корелација помеѓу корупција и вистински жртви кои што починале поради тоа што системот не се грижал за животот и здравјето на луѓето. И затоа сакав да почнеме со ова делче, со Сашка Цветковска и Маја Ивановска, кои што работеа директно на ова истражување и беа дел од тимот новинари кои што ја откри приказната убиство во Тетово. Не се ова швајцарски тајни, не гледавте документи кои што се трансакции, не се ова урбани атентатори каде што се документи за парцели и за дивоградби. Ова се документи во кои што имаше жртви. Како се чувствувавте дека ги гледавте сите оние вештачења, сите оние слики од запалени тела? Па кај мене емоциите се менуваа од час, од ден во ден. Прво нормално се чувствуваш со тие луѓе. Имавме увид во сите документи, во сите фотографии направени на терен од јагленусани тела. Првото е, нели, шок, тага.
Меѓутоа, потоа како што стигнуваа документите, нели, револт, па немоќ, гнев. Значи, постојано се менуваа емоциите и ако треба во една реченица да кажам што откри ова истражување, тогаш тоа е дека целиот систем во државата е пеплосен. Значи, на тој 8 септември пред 2 години не изгоре до темел само болницата и 14 луѓе, туку буквално е пеплосена целата држава. Ова истражување, само кусо да кажам, дека покажа дека во државата постои една мала каста на луѓе, кои што се недопирливи, кои што се мокни, а од другата страна постојат оние обични смртници, чиј живот не вреди ни 5 пари. Знам дека почнавме малце на емотивна нота, ама ако го тргнеме тоа на страна, едноставно пак се враќаме на суштината на приказната, тоа е дека системот не ги заштитува луѓето во оваа држава. Тоа се примерите и со автобуските несреќи во Ласкарци, во Бугарија, тоа е примерот со поплавите. Што се случува во оваа држава? Мислите ли дека има простор да се променат работиви и да видиме дека системот ќе ги заштити еднаш за секогаш граѓаните? Па системот нема да ги заштити граѓаните, затоа што системот е уништен, системот не постои. И веќе гледам дека се користи еден термин кој што Ирола го започна, тоа е диктатура на олигархијата. И тоа е оно со што се соочуваме. Македонија има паралелен систем на правдата, еден за сите нас, и еден за оние малкумина. И во тој систем, паралелен правосуден систем, за оние малку луѓе, тие можат да прогонуваат своји неистомисленици, можат да договараат присуди, можат да одолговекуваат судења, можат да избегнат прогон, едноставно можат да прават што сакаат, бидејќи судиите и обвинителите во најголем дел се нивни луѓе. Знаеме дека се лутат некои и велат не сме сите во ист кош, меѓутоа, ако не сте сите во ист кош, тогаш истапете од тој кош, кажете дека не сте вие во тој кош. Ние такви изјави не сме чуле колега против колега да зборува, ниту во случајот со онкологија, ниту во случајот со обвинителството. Со исклучок на обвинителката Пленчер Истовска, која сме слушнале како била критична кој тој систем, кој не може да обезбеди правда, друго не сме виделе. И да ти одговорам на прашањето, Давид, не, нема да профункционира системот, само доколку граѓаните чекаат тоа едноставно да се случи, мора самите да се изборат, да го вратат, да го реставрираат и да изградат нов систем. Го спомнавте и случајот, мислам Сашка го спомна и случајот со онкологија. Некако можеме да видиме дека исто грозоморна е приказната и начинот на што се случувало на онкологија, ама некако заживеа во јавност. Некако се организираат протести, излегува дел од луѓето кои имале трагични судбини на нивни блиски на болницата и некако политичките актери во државата како најдоа за сходно да излезат и да упатат пораки дека никој е недопирлив. Без да правам паралели на тежината на двата случаи, ама некако како корупцијата да ја уби приказната со документарецот убиство во Тетово, гуглајки и барајки, ретко само иницијативно некој од носителите на највисоките државни функции да излезе и да рече дека треба да одговара некој во оваа држава, дали тоа е обвинител, истражител за, можам слободно да кажам, неспособното водење на истрагата. Некако ни покажа државата кога може да биде ригидна и да упатува ригидни пораки по основ на правда, кога не. Па сега, ако правиме паралела меѓу овие два случаи... Иако не е за правење паралела, него збориме од аспект на тоа како политичарите ја доживеа можноста за да се истакнат, консултирајќи се со своите големи PR експерти. Па да, добро, тоа е впечатливо. Мислам дека за случајот со модуларната болница со пожарот, буквално калкулираа дали да стават лайк на социјалните мрежи луѓето и дури и обичните граѓани. Меѓутоа, сепак имаше еден крик на немој, ја можам да го наречам тоа, после емитувањето на убиство во Тетово, на социјалните мрежи од граѓаните,
еден громогласен молк во политичките партии, од власта, од обвинителството, од интелектуалците. Па не молчаш обвинителството, прилично добро не нападна. Добро, зборам за аргументите. За све молча, ама за ова изреагира. За ова да изреагира, може... На кои беа нивите аргументи? Понатаму да збориме за тоа. Во тој напад? Меѓутоа, јас најмногу сум разочарена во оваа приказна од молкот на интелектуалците, професорите, улогата на вештаците, бидејќи тие се луѓе кои буквално напрсти го знаат законот за градење. Тие знаат точно кои се пропустите, кои се стандардите според кои треба да се градат било какви објекти, а уште повеќе за еден објект кај што ги сместуваме нели најранливите наши граѓани. Меѓутоа, јас еве комората на архитекти не слушнав дека се огласи, не слушнав дека се огласи Советот на јавни обвинители, не слушнав Здруженијето на обвинители дека се огласи. Сите молчат, за разлика од случајот со онкологија. Предпоставам дека таму негативците или оние кои може би ќе сносат одговорност се во некои пониски ешалони во власта, па тоа може би е причината. И може би не е директно инволвиран обвинител кој може би наводно ни не постапувал поради одредени своји лукративни причини. Да, ама повторно... Може би немаше имиња во тој случај, нели уште ние не ги знаеме кои се виновниците и тие се бараат, но и во случајот со онкологија, повторно потврлила е правосудните институции. Првиот случај, кога е фатена медицинска сестра во кражба на цитостатици и била суспендирана, незината за неа се уште нема судска присуда по тоа дело. Тоа како, зошто се долговекувало, тоа е што се случило, никој не знае. За потоа таа повторпат, повторно да украде цитостатици во големи количини и обвинението да се приначи од кражба во послужување. Што се послужило? Ордевер? Тоа потребни се посериозни, посериозно се разгледа работата на тој конкретен обвинител, кој што ние не ни знаеме кој е, и дали ќе продолжала таа пракса на овој тип на кражби од болните од рак во институцијата, доколку правосудните институции навреме си ја завршила својата работа и се разбира фер и ефикасно. Не е јасно како таа се извлекла со ова. Значи, не била повикана на распит. Обвинителството, во одговор до медиумите кои што го следат случајот, вели дека да, не е повикана на распит 6 месеци, не е тоа важно. Не знаеле дали е, дали не е во државата. Никој не објаснува зошто делото е послужување. Никој не кажува кој е тој јавен обвинител. На крајот на денот, мал или голем случај, крупни или ситни риби, ова е голем случај, воопшто не е мал случај, некој мокен, единствено можел да ја овозможи заштитата на оваа медицинска сестра која крадела цитостатици во правосудните институции. Туку така, не може судот да не носи за неа судска пресуда и туку така не може да обвинителот да ѝ дозволи да помине. Замислете, неа викнале на распит. Тоа е тоа. Тоа сега да го кажам и јас, дека сметам дека сличноста на овие две приказни, а и на многу други истражувања кои што Ирала ги работела и други колеги ги работеле, е фактот дека правосудниот систем во Македонија не функционира. Нека знивосте и луѓето кои што се научени дека работите може да поминат без никаква реперкусија ниту по нив, ниту по никој останат. Не, без разлика дали станува збор за мокни луѓе или за немокни луѓе, едноставно правосудниот систем не функционира, затоа луѓето многу ретко тргнуваат да бараат правдата во правосудниот систем, или од другата страна обвинителството ретко тргнува во вистинска акција да може да ја донесе правдата. Но... Или воспоставени од концепт на негувана корупција која нуди заштита. Меѓутоа сето ова нема да е можно, ние не можеме да дојдеме до одговорни институции, отчетни институции, доколку преку алатките на јавноста, тоа се медиумите, тоа не се бара и не се изложуваат овие проблеми. И ова затоа сега тоа што мене спомнам... најмногу ме погоди, најмногу ме, не знам зошто ме погоди по стоти пат, да, не знам зошто бев толку погодена и изненадена, беше молкот на медиумите. Зошто молчаа медиумите? Молча затоа што тие влегоа во една игра на манипулација со јавното мислење во корист на одредени поединци, групи и агенди за нивната лична корист, земаа пари од компанијата Брако, веројатно не се ни осудиле да се расправаат со јавниот обвинител, и тие воопшто не известуваа за случајот. И ворите да не известуваа, тоа е нивно право и нивна уредувачка политика.
Но треба транспарентно да кажат, да, земавме пари за да не известуваме и не треба да објавуваат сообщенија за случај кој не го следат. Тие го објавуваа нападите кон Ирола и ги објавуваа рекламите на брако, а не го следаа случајот. Станува збор за пазата. Најголемите телевизии, со исклучок на Телма, која објави, Канал 5, Сител телевизија, дури Алса телевизија, на моја големо изненадување, тие, и понатаму сите други портали, дневни вестници, дури во албанскиот блог, со исклучок на неколку портали, Коха никој не објави. Зошто овој молк? Ова е манипулација со јавното мислење и тоа е најголем доказ дека станува збор за медиумска корупција. Граѓаните едноставно мора да побараат одговорност од медиумите. Како одлучуваме што е важно, како одлучуваме што е јавен интерес? Како ги носиме тие одлуки, како ќе ги информираме луѓето? Бидејќи овие телевизии, кои патам работат со профит, бараат и државни пари, ги бараат парите на даночните обврзници, кои веќе ги добиваат на секој изборен циклус, за да што? За да креираат информации кои одат во корист повторно на поединци, мали групи и агенди. И во подкастот сме имале неколку епизоди во кои што сме разговарале за условите во медиумите и за начинот на кој што известуваат медиумите. Сме разговарали со колеги надвор од редакцијата ИРЛ и цело време се враќаме на истиот заклучок дека во моментов новинарството е во буквално сериозна криза, дека имаме медиуми кои што не работат за јавниот интерес, туку работат за мала група поединци. Овој случај со убиство во Тетово и она што се случи после објавувањето на документарецот, мислам дека многу онака добро илустрираше таа ситуација за состојбата во медиумите, а тоа е како една компанија која што има сериозна мок и влијание и пари патем, успеа да... И пари стекнати со поприлично голема количина во изминативе децени државни сделки, тендери, притискање и лобирање за закони, да. Разноразни субвенции, така што... И како успеа оваа една компанија да ја закопа приказната и да ги задуши медиумите, исто она што го направили пред две години? Ке ти кажам како, така, во моментот... Така, кога се случил пожарот, медиумите, сепак, имаше големо известување од страна на медиумите, меѓутоа требаше две години за некоја редакција да направи темелно истражување за што на вистина се случи. Само кусо. Чисто денеска ги овако, знаете ли како? Од 1 август до 31 август има 187 вести поврзани со бракоа кои се позитивни. А колку има негативни? Само нашиот филм. Сега, знаете како? 187 вести, од кои, која ги пролистав цел кластер на Time, само Аеденон и Макфакс и Фокус посочувале дека станува збор за PR објава. Морам да те прекинам, Буки. Тоа се случи откако ИРЛ реагираше и ги повика медиумите. Редакцијата на Фактор објави на она гнасна сообщение која ги имаше брака во јавността против ИРЛ, тие први посочија дека тоа е спонзориран објава и малку ги зезнаа другите, потоа и ние јавно зреагиравме. Не, добро, ок е да спомнеме, ако ставиле за последната вест на брако дека Green Machines подпиша договор со најголемата, значи, ако веќе има таква дел од медиумите ставиле дека станува збор за PR објава, останатите сите ја продале како врв, како вести врвно достигнување. Дури и Државната агенција МИА. Да. Затоа се креираат мислењата. Најверојатно добри мислења за некого се креираат со многу пари. Мислам дека е излишно да зборуваме за улогата на медиумите која изгубија својата сврха тотално. Тотално илузорно е да зборуваме и за поединци кои одлучија да бранат ликови кои не заслужуваат да бидат бранети. Ама во најголем дел, мислам дека е битно да им објасниме на граѓаните како ни течеше цел процес. Буке, можеме, еве една приказна со која ИРЛ сега ќе ја правиме, може би може и ова да се спомне, со тебе го зборувавме вчера. Не станува збор само за брако, и дека брако е таа една мокна компанија која го закупува, тие го права тоа. Станува збор за еден поголем проблем. Секоја компанија со малку повеќе пари може да се ги купи медиумите и да спречи одредена тема, важна за јавноста да биде да се известува за неа. И тоа не информира дека за малку пари мора да. Не збориме, пари па се признаваат. Не зборуваме за само за брако, не зборуваме само за тој случај. Еве ги последните случаи, млекарниците. Значи за поскапувањето на млечните производи, сега медиумите ќе молчат бидејќи млекарниците се во голем поход во подкуп на медиуми. Ние го викаме подкуп, тие го викаат рекламирање. Едно е да рекламирате производ, друго е да барате да не се известува за теми кои што вам не ви одговараат. Значи храната,
Што ќе ерат луѓе во оваа зима? Цените со кои се соочуваат граѓаните кои се револтирани, замислете, медиумите нема ни да известуваат за тоа и тоа ќе биде така. Веќе почнало тоа. Случајот со рудниците, Казан дол и Ловица. Това е безобразно што се случува. Ниту еден активист не е повикан во Сител или во Канал 5 или во одредени портали да даде, да ги даде своите погледи на нештата. Ниту еден експерт, а многу експерти се јавија за штетните последици кои ќе ги предизвикаат овие инвестиции, туку ние на големо гледаме дека парадираат директорите и маркетинг експертите вработени во тие рудници, кои што одат ја презентираат нивната страна. Каде се тука граѓаните? На крајот на денот, ако вака функционираат тие медиуми, нека одат и нека бараат пари од овие компании. Не треба да ги бараат парите на доночите обврзници. Ова е големата слика и пак заклучуваме дека големата слика е хаос и безредие во медиумите. Има сочесни исклучувачи, секој што имам потреба да го издвојам ова, дека има луѓе кои што мал број си ја работат работата како што треба и пробуваат да се изборат. Меѓутоа, кога целата ситуација е толку проблематична, тие мали битки од страна на индивидуалци се некогаш и незабележани. Ма бојам проба да ја смени темата и баш мислам дека е добро маце да позбориме, па не, затоа што окей, делот за медиумите е... и ние како фела не можеме да се пофалиме со некоја екстремна доверба, исто како правосудството. И така да и ворете луѓе... Да, меѓутоа, бојам во нашата фела, колку толку, значи во нашата фела се случува сето она што се случува во судството, во обвинителството, во медицината, помеѓу лекарите. Меѓутоа, сепак, овде... Колегите кои чесно вршат својата работа истапуваат јавно. Еве ние го правиме тоа, го прават и други наши колеги. Истапуваме, воочуваме. Критични сме меѓу нас самите. Лекарите гледам се лутат, а па не сме сите исти, не сме биле сите во ист кош. Кажете кои се во другиот кош? Ние постојано слушаме чаршески муабети од доктори. Овој колега е убиец, што прави во сала? Па чекај, вие го ставате да го прави тоа? Еден човек се нема побунето за претиските вработувања на доктори и сестри во болниците. А секој ден не го гледаат тоа. Извинете, но тие луѓе во таа професија не се ни одблиско толку ранлива како категорија, како што се новинарите кои работат во стравотни услови и во кои што повеќе од половина од нашите колеги живеат на работна сиромаштија. Документарецот убиство во Тетово беше долг, имаше многу различни елементи, многу различни аспекти низ кои што покажавме како корупцијата доведе до тоа да, корупцијата и неказнивоста доведе до тоа да почина 14 луѓе во пожарот во модуларната болница во Тетово. Мислам за оние кои што немаат гледано, документарецот се уште го има на YouTube, може да одите на нашиот канал ИРЛ Македонија да го гледате документарецот. Нема да го раскажуваме во целост све што сме откриле, ама сакав да ве прашам чисто да издвоиме неколку сегменти кои што вас беа највпечатливи за тоа за како ќе се илустрира проблемот кој што го откривме од документарецот. Например, мене, и тоа го издвоив и предходно во редакција го разговаравме, една од најфрапантните работи ми беше ситуацијата со Вања Андонова, службеникот во Министерство за здравство, која што е одговорна за да ја спроведе постапката на тендерската процедура, односно ја спроведува техничката спецификација за тоа како треба да изгледаат модуларните болници, која што по завршувањето на тендерот се вработува во брако. И ми беше интересно затоа што до сега за вакви случаи само сме случале во некои меѓународни големи медиуми како некакви приказни со фармацевски компании, па понатака луѓе корпоративниот FDA се вработуваат во це позиција некакви за милиони во некои огромни компании. Во Македонија јас лично не сум работел на ваква приказна во која што гледаме дека службеник од државна позиција преминува во компанија во која што е платен скапо. Започна да работиш на таква приказна за Филип Морис. Така да. И ги истражувавме луѓето кои во Министерството за здравство носеле одредени одлуки поволни за тие компании. Тобако индустријата, меѓутоа не ја доистраживме никогаш од не можеме ни да се сетам за што. Ама мене ова ми беше една од најонака работи. Па добро, не можеме да докажеме. Вас друго, не можеме да докажеме. Да. Имаше и други работи, ти нели пред подкастот ми рече дебе, толкаво истражување направи, си земала лаптоп. Па овде имам 5500 документи и сега, чисто да се подсетам и сега, имам тоста вака работи кои што ја спомена Вања и незиното преминување во брако. Имаше еден ама ворете бизнисот да зема државни службеници, значи добри биле на позициите во служба, да? Сигурно, да. И, например, кога бивме на брифинг со новиот раководител во проектната единица во Министерство за здравство, Африм, заборев през името,
и вели, абе, стрпете се за документите, уште неколку дена треба од брако да ни достават. Еве, во комуникација сме со нив, па чекаме, па како викам, вие тие документи ги немате во досието, па не, вика, не достасуваат, овде е хаос. Значи, уште од првиот ден и менеджментот на брако знаеше, ние каква приказна истражуваме, министерот Филипче лично ми се јави вечерта, уште кога ги пратив прашањата, за да разговараме за оваа тема. Сите беа алармирани дека Ирла ја истражува оваа сторија. Има уште други детали, например, како тендерот, школски пример, како да наместиш тендер. Ако ќе се обидам да го упростам, за да ме сватат сите. Ама симплифицирај. Да, значи, кога се прави техничка спецификација, тоа се условите сите... Критериумите. Да, критериумите пропишани од органот кој го распишува тендерот. И во тендерот пишува дека изведувачот треба да има претходно направено исти вакви објекти со минимум 700 метри квадратни. Меѓутоа, значи болницата да биде минимум 700 метри квадратни. Меѓутоа, проверивме компанијата Брако претходно сите модуларни градби, овие за ковичо ги правеле, максималната квадратура била 694. Збориме за скопската неинфективна и тетоската. Да, да. И не ги исполнувала. И ја менува техничката спецификација. И во новата техничка спецификација вика изведувачот да има предходно изведено 550 метри квадратни. Мислам, имаме вакви детали што не успеавме да ги кажеме. Тоа ќе му дојде како усогласување. Усогласување, не, исто така, да. Исто беше еден друг, има овде, уште една личност, сега го барам исказот. Сказите се многу интересни, ама добро се сеќавам добро. Божин... Ложанковски. Не. Не се сеќавам на презимето Божин Ложанковски беше. Добро, ќе го провериме. Божин е колегата на Вања Андонова и тие двајцата се заедно тука ги креираат овие документи. Интересно е дека и двајцата лажале во обвинителството. Сите нивни колеги и од проектната единица во Министерството за здравство и оние во труд и социјала, сите ги посочиле нив на крајот на денот. Вања е подпишана на таа техничка спецификација. Меѓутоа само тие двајца се штитат меѓу себе и не кажуваат која правел, односно тврдат дека појма нема, тоа министерот го знаел, што секако нема никаква логика. И го прашуваат Божин, нели, други работи и околности околу ова, и тој вели, моја задача беше да најдеме добро решение кое ќе може да ги згрижи сите пациенти таму каде што нема инфраструктура. Ова го кажува во обвинителство, во исказ. Во исказот. Како, вика, го баравте решението? Па јас гуглав и многу ми се допадна еден објект во Косово. Мислам дека беше амбуланта за НАТО, составена од Тојфор контейнери. Тоа се сомневаме дека било амбуланта, ние баравме таа амбуланта не постои. И така тој, инспириран од концептот на Тојфор во Косово, дошел кај својата надредена Вања и рекол, ова е тоа, ова ќе го правиме. И таа тоа го превземала и така дошле до оваа идеја. И тоа го викаат истражување на пазарот. Истражување на пазарот. Друго покажува како функционираат институциите, дека немаме ние систем во кој што ќе се групира комисија, кој што ќе одлучува на професионален начин, кој што ќе спроведе конкретна вистинска анализа. Во ревизијата заклучиле дека следниот пат кога министерството ќе сака да прави објекти било какви, треба да се најде стручни лица. По автоматизам тие проценили дека ниту Божен, ниту Вања, ниту било кој таму што работел не бил стручен. На крајот на денот таа навистина немала искуство со ништо. Што работи сега во Брако и што проектира, не знаеме, но се надеваме дека што и да прави, го прави малку подобро од она што го направи во Министерството за здравство. Мислам дека треба да посочиме, за да не речат луѓето ќе не гледаат овие седна и си прават мовет. Па упативме, добро, тоа го правиме. Не, да, ама упативме официјални покани за гостување и да бидат дел во подкастот во пресрет на две години од страшната трагедија во Тетово и до републичкиот обвинител Љубомир Јовевски и до шефот на обвинителството за организиран криминал Ислама Бази. Го поканивме и поранишниот министр за здравство Венко Филипче. Никој не прифати да присуствува и ете да речеме, да ги соучиме фактите за кои на обвинителството посебно не обвинува дека се извадени од контекст. Така да, со образложение дека преди страгата е жива. Со тоа што Венко Филипче не даа образложение. Каква е таа предистрага што е жива, во која што обвинителката Елизабета Јосифовска не повикала никого никогаш на распикт и не би собрала сите документи? Тоа е мртва истрага, не е жива истрага. И за тоа, исто така, ова не влезе во финалниот едит на документарецот, но на вистина сакам да го кажам и ми е криво што не го ставивме, може би погрешивме. На тој состанок со обвинителката Елизабета Јосифовска,
таа, меѓу другото, кога незиниот шеф Исламабаз излезе од овој состанок и таа се го промени лицето и ставот, првото прашање што не го постави беше, ама вас таргет ви е брако, така? Да знаете, тие ништо немаат погрешно направено. Како таа го знае тоа? Зошто не обвинува дека не имаме таргети? Таа ги користеше истиот речник, кој што го користи и господинот Тангјушев, кога сака да не нападне. И второто многу интересно нешто беше, таа беше во комуникација со вештаците од Фейт. Веднаш и се јавиле на обвинителката да кажат дека сме биле таму. Да. Таа самата ни кажа. Значи, тие се тие институции. Зошто не се јавил вештакот електроинженерка неа? Зошто не се јавиле вештаците од Германија со кои исто така ги баравме, комуницировме? Да. И ова го спомна... Баш овие вештаци се јавиле. И баш е она загрижена дека ние сме на погрешна патека тука, дека они не се... Дека... Таа се уште во пред истрага, не донела никакви заклучоци, но однапред знаеше кој е виновен, а кој не. Тргнав да го кажам дело да префрла малце топката кон обвинителството, затоа што оно што го разговаравме до сега за што откри убиство во Тето беше аспектот на Министерството, тендерската постапка и изградбата на болницата, меѓутоа исто така голем дел од документарецот и од истражувањето беше она како обвинителството ја спроведува постапката, односно истрагата, и колку ствари тоа е еден цел хаос во кој што буквално тенденциозно ги заштитуваат вистинските виновници. Па тука не било хаотично. Тука било строго контролирано. И јас така мислам. Да, управо си. Контролирано ги заштитуваат виновниците. Да, да. И мислам, јасно го покажа документарец за тоа, дека тенденциозно и смислено ја одиграли улогата за луѓето како Венко Филипче, луѓето како Кочан Гишев, и ќе ги кажеме си има и со презиме од причина што документарецот покажа дека сите они биле свесни за што се случило. Го баравме Венко Филипче за подкаст, така? Да. Каде? Да, Венко Филипче не е во Македонија. Ке не планира да се врати? Даде, па не сакаше да даде одговор зошто не сака да присуствува на подкастот. Едноставно рече, не сакам да дојдам на подкастот. Бидејќи ова е на вистина долг одмор. Треба да проверим и во Министерството за здравство како се регулира. И сак ќе биде на подкастот. Слушај го Венко. Слушај го Венко. Треба така. Нешто многу важно, може да кажам. Ајде. Да, извинете што ве прекинувам. Само секунда, еден документ сакам да отворам. Добро, докаже да го најдам. Додека го бараш документот. Види, Давид, тоа нели го покажавме и на гледачите во документарниот филм, дека од првиот ден е контролирана истрагата, остава впечаток во јавноста, обвинителството дека води сеопфатна истрага, ангажирани се многу вештаци, испитани се многу свидоци. Меѓутоа, тоа е истрага која што отишла во сосема друг правец. И обвинителите, начело со државниот обвинител Јовески, биле очајни во барање на документи, на докази, на аргументи кои што ќе одвлечат истрагата од вистинските виновници. Mm. И затоа нема ни осомничени цело време, нема ништо. И... Значи, прецизирај, клучен документ со позитивно вештачање кое ќе обезбеди дека луѓето кои може би по наводници се виновни, не се виновни. И не знам дали го постигна тоа. Е, документот на ФЕИ, да. Тие велат дека едноставно ги одговориле прашањата кои им ги поставиле во обвинителите. Интересно е на едно прашање. Тие велат, да, се е според законот, бидејќи овие објекти не спаѓаат во градби. Меѓутоа, кога законот се променил со цел, знаеме за која цел, една работа не се направила, не се донел правилник. И практично овие градби се уште работеле по стариот правилник. Значи, они дори ги крирале закони. Шест месеци во оставиле период. Дури ако се замислиме дека ова не се градби, дека се нешто друго, сепак не постоел правилник. Го донеле предоцна другата година, заборавиле да донесат правилник, и во таков случај важи стариот правилник. Па тие толку стручни професори, како ова им, како го пропуштиле овој важен детал, би рекла јас. Видим, и второто, многу интересна работа, е свиркачите. Откако се објави документарецот, професори од природно математичкиот факултет ни пратија мејл, од кој што може да се види дека три дана пред да го донесат обвинителни одлуката кого ќе гонат, кои ќе бидат обвинети. Обвинителот Дејан Петровски и обвинителката Зорица Павловска отишле на природно математичкиот факултет, сакале да прават друго вештачење, во кое што очигледно е тенденцијата дека сакале да докажат дека вработените не знаеле да го користат кислородот. Да, да ракуваат. Меѓутоа, не биле стручни и не биле сигурни. Па им рекна на професорите дека тоа им е нели амбицијата и дека сакаат да им помогнат да ги состават прашањата за вештачење. Меѓутоа, кога ги добиле прашањата за вештачење, тука веќе ќе се навлегло, таа небулоза им ја поништила и они се откажале од ова вештачење.
Како можете вие, ако сте толку сигурни во вината на овие луѓе, три дена пред обвинителен акт да барате ново вештачање и при тоа да не го нарачате ова вештачање? Ова прашање ќе го патиме ние до, бидејќи овие докази стигнаа скоро, ќе продолжиме да работиме и ќе го патиме до обвинителството, ќе да видиме зошто они не се занимавале со ова и еве ги покануваме и другите сега луѓе кои имаат докази. А ќе се плашат. Тоа не го кажувај сега. Мислам дека да, многу важно е да се нотира дека за овие две години од ужасот кој се случи во Тетово се променија три министри. Да. Три министри за здравство. Се случи во време на Венко Филипче, дојде министар од Алтернатива, дојде следен министар во Алијанс. Да. За две години од ужасот, значи нас ни продефилира тројца министри, кои да речеме како институција, не знам дали ги овозможија сите еднакво условите за оваа предистрага, истрага на обвинителството да добие конечен епилог, бидејќи различни политички партии, различни политички интереси, тоа значи раководењето на министерствата добиваат политичка. Мислам дека тука клучен документ во овие сите што ги објавивме е ревизорскиот извештај кој што го нарачал министрот Беким Сали. Ние истрагата нашата на Ирла ја почнавме додека беше се уште Беким Сали министер и тој се замина после две недели и ги побаравме и овие документи. Министерот Фатмир Меджити не ни го даде тој документ, тој го добивме од свиркачи. Тој е документ кој што буквално може да го земе обвинител и да напише обвинение. Таму е јасно и прецизно лоцирана одговорноста, пропусти, се што се случувало со сите модуларни објекти. Меѓутоа ни го крија А зошто министерот Меджити го криеше? И Меджити најави кривични пријави за Филипче, за неговиот предходник, но тоа него направи, па би требало и самиот себе да се пријави. Бидејќи суштината е ревизијата. Тој, исто како и предходниците, ја прекјутал таа ревизија, се молел ние да не ги дознаеме тие работи и на крајот на денот се согласил да се спогодува со брако и да им плати. Да. А основата по која што тој сака да го пријави Филипчево кривично е дека го склучил овој договор со нелегален анекс. По истиот нелегален анекс тие сакале да платат ке брако. На крајот на денот, да, ќе треба да се пријави самиот и затоа не прави ништо. И зошто е ова можно? Затоа што јавноста не прави притисок за ова прашање. Ова се спонзорите на сите медиуми, ова се партиските и политички пријатели на многу од медиумите, луѓето од кои што медиумите очекуваат пари. И затоа ова прашање е ставено под тепихот и единствено ни останува да се надеваме дека собранието ќе се одважи. Е, сега тоа сакав да отидеме на кај собранието малце да позбориме. Мислам повеќе од 30 минути сме веќе, ама мислам да продолжиме дискусијата од причина што имаше неколку работи кои што се важни да ги споделиме. Ќе не скратат во МТВ. Да, јас така. Да. Ајде со собранието да завршиме. Да, завршиме со свиркачот. Ајде, Давид. Да, уште неколку работи имам. Ајде. Прво за собранието. Искрено, од кога и додека се работеше документарецот и истражувањето и од кога се објави документарецот, кај мене лично главната работа беше фрустрација од правосудниот систем. Вистинска фрустрација, онака нервоза. Дури имаше и моменти во кои што реков као, ако после ова не успее да се реформира правосудниот систем или барем да се тргне кон реформирање на правосудниот систем, ќе се спакувам и не работам веќе во што го работам, затоа што као онака гледаш дека е буквално корумпирано и пробуваш да направиш сел врска со тоа и на крајот од денот три недели поминати се. Да, три недели се поминати од објавувањето на истражувањето и никој нема мрднато со мал прст ништо да направи, а покажа дека обвинителството буквално е корумпирано и не сакало да го спроведе случајот. Една институција која што може да направи некаква промена и која што има мог да го направи тоа е независна од партиските институции, не од партиските, грешно се изразив, од владата, е собранието. Треба да биде независна. Треба да биде независна. Претениците знаем исто така како се избрани, таму имаме прилично пропусти. Меѓутоа, како таква институција има мок и има инструменти преку кои што може да влијае на реформирање на правосудниот систем. Една од работите која што направивме, повикот за акција, односно ги повикавме граѓаните да испратат мејл во собранието и да побараат да се свика надзорна комисија, односно да се направи сослушување за проблемите во правосудниот систем, да ги викнеме Јовески, да го викнеме Ислам Абази, да ги викнеме сите засегнати кои што имаат учество во овој проблем и јавно, пред јавноста, да ги испрашуваме и да разбереме каде да е проблемот. Да, молам да им кажеш на луѓето кои што не слушаат, што ти кажа госпоѓата Сонја Мираковска, инаку председател на надзорната комисија која што има мандат да свикува вакви седници. Да, комисија за политички. Да, да ги
Што ти кажа таа жена? Јас на вистина се вознемирив кога првинте се вознемирив кога те гледав колку ти се вознемирив од разговорот со неа. Со претеничката, со претеничката разговаравме во понеделникот после 18 август. Тоа беше, значи, на 18 август требаше се гласа првиот пат за уставните измени. Ние гласавме во, разговаравме во понеделник со неиза. Само прашав... мал контекст. Ирала имаше повик за акција во кој што ги поканивме луѓето да испратат имејл, електронска порака до во собранието до нивните претеници со цел да се иницира надзорна расправа. Кога сите институции се фејлнати, ова е местото каде што ние треба да разговараме за овие проблеми. Беше помината една недела од повикот, имаше околу 600 мејлови испратено од граѓани до собранието кои што побараа да се свика надзорна расправа. 600 луѓе не се малку. Дури она што беше интересно, дел од луѓето дури менувале содржината и викале како имам 22 години, живеам во оваа држава и одлучувам да живеам тука, не да се отселам и затоа од вас барам да го направите ова. Као онака стварно беше. Имаше и луѓе што пишува, иако не го не верувам дека ќе го направите ова, да. И во понеделникот разговаравме со претеничката Сонја Мираковска, која што ја прашавме дали, затоа што она како председател на комисијата, има право да потегне иницијатива за, за отпочнување на надзорна расправа. Таа вели дека во моментов не се разгледува таа опција, од причина што голем дел од собранието не е на работа, иако во петокот беа сите дојдени присутни за уставните измени. Дека ќе помине август, па од кога ќе се регрупираат во септември, ќе ја разгледаат опцијата и ќе видат кои се можните опции. Но те замоли да не ја цитираш, но откако ти кажа дека би сакал да ја цитираш... Таа рече дека е одсутна во моментов од собранието и дека во септември ќе се врати и ќе најде. Заклучокот од ова е дека буквално и собранието со сите 600 мејлови кои што стигнаа од граѓаните покажа игнорантност дека не се грижат за тоа што го сакаат граѓаните. А тоа се луѓето кои што се избрани од граѓаните, директно избрани од граѓаните. Мене ми е тоа онака многу фрустрирачки. Може би треба да имаме нова акција, ако пишемо на претеникот од твојата изборна единица. Ајде да видиме кои се претеници во Тетово. Се многу битна работа е дека вториот начин на кој што може да се свика оваа надзорна... Па мислам дека ги знаат претениците од нивната изборна единица само партиските членови. Ја не знам дали обичните... партиските лидери, ја не сум сигурен. Јас не знам дали луѓето ги знаат од кој еве од мојата ја не знам готкање. Ја не знам. Па добро, ајде ќе ги пронајдеме да се почувствуваат малку повикани. И исто така е во образование, пазете, нема книги, втора година, пропасте се. Како може таа Сонја Мираковска не ја занимаат вакви работи, никој во собрание. Друга тема е тоа да дискутира. Битна работа дека вториот начин на кој што може да се свика таа надзорна расправа е 15 претеници, без разлика дали се членови на комисијата или не се, може да поднесат иницијатива до претседателот на собрание и да побараат надзорна расправа. И кои се тие јунаци сега? Епа сега, дел од партиите, затоа ќе го кажеме јавно, затоа што сакаме јавно да ги повикаме. Алијанса за албанците беше министерот за правда кој што рече дека имаат 8 претеници кои што ќе направат се за да може да се случи ова. Бевте вие на состанок со... Алтернатива имаат тројца? Да, имаат тројца. И има луѓе кои што покажа јавна поддршка, изразија јавна поддршка дека сакаат да се вклучат во битката. Па така да сакаме ги повикаме сите претеници, без разлика од која партија се, да размислат дали се подготвени да настапат и да пробаат да се најде начин како да се реформира правосудниот систем. Јас се видов претеничката Маја Морачанин, таа рече дека би се заложила доколку има па, ваква иницијатива. Јас... Истото беше и со Санела Шкрелј и она, таа сепак пристојна девојка, и таа кажа дека ќе се заложи, тоа се само двајца, но ако двете партии кои кажаа дека сакаат расчистување на овој случај, тоа се Алтернатива и Алијанса, со нивните заедно и со нивните коалициски партнери како Изет Меджити ми се чини, неговите претеници, мислам дека имаат доволно, ако на вистина сакаат. Вака, значи, покажало, сведоци сме дека собранието има изгубено секаква суштинска форма на делување. Значи, бевме сведоци на корона, бевме сведоци на, во корона услови како се профитираше. Немаше никогаш надзорна расправа собранието да побара некакви мерки, дури да ги запознае граѓаните зошто се случува корона профитерство. Се профитираше со електрична енергија, кога собранието се издигна на тоа. Се случи поскапување на цени, зголемување на производи, енормна сиромаштија, кога собранието истапи во името на граѓаните. Сето тоа би било само гола политика и гол интерес. Затоа, да, затоа... мораме да се трудиме, буки некако да притискаме. Значи, на крајот на денот, тие луѓе имаат должности. Може би си ги заборавиле своите должности. Или може би не ги знаат своите должности, помисла дека единствената должност е кон нивниот лидер. Како не си ги забораваат кога дадат на благајна да си наплатат патни трошоци? Не си ги забораваат, туку...
Добро, сега може би имаат амнезија, не знаеме. Битната работа да поентираме на крајот, повикот за свиркачи, мислам дека е да. Момент да го најавиме. Истражувањето убиство во Тетово беше возможно затоа што до нас дојдоа документи од свиркач кои што сподели Бајца свиркачи кои што ги споделија клучните докази доаѓаат од институциите и она што ќе оправи Ирала во наредниот период е повик за граѓаните, повик за луѓето кои што се на позиции каде што имаат документи до кои што обичните граѓани немаат пристап, да ги споделат со Ирала, затоа што начинот на кој што можеме барем некако да влијаеме на подобрување на системот е да ги изложиме неправилностите и корупцијата во овој систем. Така да ќе имаме и посебно видео и кампања за ова, меѓутоа само сакавме го спомнеме и на подкастот. Охрабрете се и пристапете ни со информации кои што мислите дека се вредни да се споделат со јавноста. И само да ги замолиме граѓаните дека не е информација кога некој ќе пише провери нешто се случува во, не знам, болницата за било што. Не е информација која ќе ни пишете трач. Свиркач, квалификацијата на овие луѓе, подразбира дека ќе споделите документи. Подразбира дека ќе го направите тоа. Тоа е храброто нешто да се направи. И само зборување да бидејќи новинарите, како можат новинарите се да докажат на овој свет? Има лимитиран број на информации кои што ние можеме да ги добиеме преку правото на слободен пристап до информации. Не можеме сите документи. До другите, до многу докази имаат пристап граѓаните, таму каде што работат, таму каде што делуваат, таму каде што нешто сведочеле. И од клучна важност е заедно да ги сработиме важните приказни. Само заедно. Делот за Чернобил да го прерипам, зашто ќе му тепа да ако збориме ше 5 минути, така? Да. Добро. Или ајде кажи колко сакаш за нас. Не, ќе ви го кажам после, ќе напишам колумна за ова. Посебно ќе може да читате Нирала Мака. Ајде, првата колумна ќе објавиме. Да, боки, мислам дека е доволно за подкаст. Освен ако не имаат Маја и Сашка уште нешто. Не, Давид, не има уште нешто. Па не, него не прашуваме. Не, добро, ако сакате да поддржите работата на Нирала, можете да го направите тоа преку копчето донирај на вебсајтот nirala.mk. Продолжите на следите на социјалните медиуми, на YouTube каналот Нирала Македонија и на Националниот сервис на МРТ1, каде што се емитува овој документарец од Истражувачка репортерска лабораторија. Ова беше 19-тата епизода на подкастот Разговор во редакција. Ви благодариме за доверба. Благодариме.